Почитувани граѓани и почитувани претставници на медиумите. Гордана Силјановска е лице на ДПМНЕ. Наративот на Силјановска во Собранието во изминатите 4 години е доказ дека таа ги негува вредностите на изолацијата, затвореност и безнадежност, кои се всушност главната карактеристика на партијата од Белата палата. Гордана Силјановска и Христијан Мицковски се две страни на иста паричка, а тоа е паричката на поткусурување на европската иднина на Македонија. Граѓаните заслужуваат европски животен стандард, просперитетна и развиена држава, а знаат дека тоа нема да го добијат со Силјановска. Напротив, нејзиниот избор би значел враќање назад и оддалечување од патот на Европската Унија. Мицковски и Силјановска отворено кажуваат дека не се подготвени да прават ништо и на тој начин ги блокираат преговорите со Европската Унија. Со нив државата ќе изгуби уште една деценија, заглавена на патот кон Брисел, а за тоа секако ќе ја обвинат Европската Унија. Граѓаните знаат што е добро за нив и за Македонија. Затоа ќе излезат на избори и ќе одлучат за каква држава сакаат, во каква држава сакаат да живеат. Едниот избор е Социјалдемократскиот сојуз и Стево Пендаровски за Македонија како рамноправна и просперитетна членка на Европската Унија, а другиот избор е ДПМНЕ и Силјановска за изолирана и затворена држава без надеж за подобро утре. Ви благодарам. Дали има прашања?